Започна велигденската еуфорија, пазарите се преполни. Граѓаните интензивно пазаруваат. Во пресрет на најголемиот христијански празник, зголемена е потрошувачката на јајца и јагнешко. Граѓаните што ги затекнавме, рекоа дека денеска ги прават последните подготовки за престојниот празник, а домакинките со кои што разговаравме се пофалија дека оваа велигденска трпеза ќе им биде најбогата досега. Што ќе има на трпезата? Од све по нешто. Гости, кој сака нека дојде. Ќерка имам, зет, внучиња, да дојдат, на сите ќе ги почастиме со убаво. Е, ќе има, све ќе има по нешто, јајца, месо ќе испечеме, пита и така. Руска салата, колачи, торта, баклава кори купиме и така. На трпеза јајца, без јајца ништо, Велигден како може да се пречека? Па купив нешто зеленчук што има на пазарот. Има многу народ што пазари. Сите сакаат да имаат добра трпеза. Трговците тријат раце од зголемената празнична потрошувачка, а граѓаните велат дека по строгите 40-дневни пости најважно за Велигден во секоја куќа е на трпезата да има изобилство од храна. Иако цените на производите се исти, пазарџиите сепак се жалат дека се повеќе луѓе одлучуваат да пазарат од супермаркетите. Не е секој ден Велигден, велат трговците, обидувајќи се да намамат што повеќе муштерии. Продолжениот викенд за велигденските празници, голем дел граѓани ќе го искористат за одмор надвор од Македонија, а оние кои одлучија Велигден да го поминат со својата фамилија, велат дека на овој голем христијански празник најубаво е да си дома покрај своите најблиски. Со семејство, бе, сонце. Има ли поубаво и помило од семејството? Си имам две внучиња, си имам зетче дома, зетче, си имам две ќерки прекрасни, сопруг. Со фамилија, да. Ќерка ми, синот, снаата, внуците, првин тие, а после кој сака нека дојде. Сите три дена, три дена славиме. Да. Фала ви, пријатен Велигден. Па со децата, со ќерките ќе дојдат, внуците ќе дојдат. И така, и други кои ќе дојдат, сестри, браќа. Добре дојдени се сите. Дома, дома, со семејството. Иако поголемиот дел од скопјани веќе се упатија кон своите празнични дестинации, сепак народот вели: „Каде и да си, за Велигден дома да си.“